Послем тешкиот вчерашен ден за вработените во хотелот Молика, неизвестноста на нашите гости, во касните вечерни часови конечно беше пробиен патниот правец до хотелот Молика. Утрово нашите гости од Грција безбедно си заминаа од хотелот, на наше големо задоволство. Патниот правец е проден и моментално нормално функционира до хотелот Молика.